Александар Тасевски од Оркестар Маестрал во студиото на импродукција ни представи две инструментални дела кои што се одсвирени во живо на чалгискиот инструмент ут. Станува збор за песните Битола мој роден крај и една негова авторска гурбет која што ја посветува на сите нашинци, македонци кои што живеат на секаден и светот. Почитувани гледачи, денес во студиото на импродукција гостин ни е Александар Тасевски, гитаристот на Оркестар Маестрал. Аце, добре дојде во нашето студио за прв пат во новото студио. Како се чувствуваш? Добре, најдов поздрав до цела екипа на ИНТВ. Прекрасни сте што работите во овие тешки времиња. Мора да работиме, мора нешто да се прави во оваа тешка ситуација. Како ти се допаѓа нашето студио? Како што кажав, за прв пат си во новото студио, да, како ти се допаѓа нашите сцени? Прекрасно е, пријатно сум, изненаден морам да признам. Има доста простор, доста можности. Се надевам сето тоа ќе се искористи во служба на музиката. Така. Имаме еден убав и интересен повод за твоето гостување денес. Тоа е представување на убави и интересни мелодии на чалгиски инструмент ут. Значи, покрај тоа што свириш гитара, поно што те препознаваат во Оркестар Маестрал, свириш и на ут. Како дојде до идејата да направиш нешто на овој инструмент? Да, утот е иначе стар чалгиски инструмент, како што спомнавте, и е дел од цела староградска музика што ја поседува Македонија. Имав голем мерак, па го набавив, некоја година така го вежбав бед за да го презентирам. Па сега нешто во етно стил, во овие времиња каде што цел оркестар не можеме да се собериме, е вака малку да презентирам некоја етно сеанса, би рекол. Така. Што поточно има? Представи две убави инструментални дела, за кои песни? Едната, Битола мој роден крај, на нашиот битолчанец, познатиот Айре Демировски, во негова чест и во чест на сите битолчани кои што си ја сакаат битола, од старите времиња и затоа стилот утот со таа инструменталка мислам дека добро се совпаѓа. Така, Битола мој роден крај и... Да. И втората нумера е авторска моја, се вика Гурбет. За сите гурбетчи заминати во тугина, за сите нашинци македонци, каде и да се во светот. Така, јас сум сигурна дека ќе уживам навистина убави мелодии, убави инструментални дела. Предпоставувам дека додека свиравте со Оркестар Маестрал немаше време многу да се посветиш на овој инструмент, бидејќи како што знае јавноста, вие сте едни од најбараните оркестри како во земјата, така и надвор од нашата земја. Дали можеби овие инструментални дела произлегоа од периодот на изолација додека ете сите бевме дома и посветивме повеќе време на семејството и ете во домот. Да, сосема си во право. Ние како оркестар, за жал и ние и сите други колеги музичари бевме малце спречени за да си ги оствариме нашите планови во врска со музиката. Ги имавме многу и тие остануваат отворени, што во првата прилика имаме можност ќе се собериме и ќе снимиме. Вака остана некој секој кој има идеја, ете малце повеќе јас се потрудив да речам пак нешто да снимам, да сторам. Пак ќе речам, тешки времиња, многу е тешко за цел оркестар, меѓутоа, ете, ќе се потрудиме и во иднина, Оркестар Маестрал, да излезе со нешто ново, што го спремаме веќе уште пред короната да настапи. Така. Кои се твоите очекувања? Ти сепак, иако сега сам свириш на утот, сепак имаш поддршката на твоите, на момците од Оркестар Маестрал, ќе ги поздравиме во оваа прилика. Кои се твоите очекувања и кои беа коментарите на оние веќе што ги слушнаа? Па коментарите се интересно. Вистина, делува интересно. До сега вака инструментална музика на ут во Македонија не сме имале можност да видиме утот како инструмент да се покаже малце повеќе во етно светло. Па се надеваме дека нема доста на нова, ќе дојдат добри времиња каде што со цел оркестар ќе може да се презентираме во секакво светло.
во секако вид на музика, бидејќи ние тоа и го работиме доста години. Така. Јас тука предлагам и нашите гледачи малку да уживаат во ова убава мелодија. Го гледаме Александар Тасевски на Ут, а вие уживајте.